И денеска фактор здравје повторно е на својата патека, во која што по патот, би реков, во овие 40 на минути, ќе имате можност да се запознаете со новите информации во рубриката Истражувањата докажа, новата тема и гостинката, и она што особено ми представува задоволство, тоа е контактот со вас, кој што ќе ви го возможиме во продолжение од емисијата. Ви посакувам и денеска срдечно да се чувствувате, да ги отворите вашите уши и очи и да ги слушнете информациите кои што ги имаме за вас подготвено. Еве ги деталите денеска во Фактор Здравје. Денеска во првата рубрика ќе зборуваме за ХОП или хронично обструктивната белодробна болест и новиот пристап во терапијата за ова хронично заболување. Познато е дека ХОП е болест за која што нема леки како хронично заболување, постои терапија која што се зема доживотно. Меѓутоа, откриено е дека со новиот пристап во терапијата може да се ублажат симптомите кои се јавуваат при влошување или екзацербација на болеста. Австралиските научници објавија дека новата експериментална таблета може да ги намали влошувањата на симптомите кои се вообичаени кај лицата кои имаат сериозен облик на болеста. Станува збор за таблета која содржи неактивна бактерија која предизвикува менингитис кај деца и за која се верува дека може да влијае врз колониите бактерии одговорни за воспаленијата кај хроничната обструктивна белодробна болест. Моментно во терапијата на ХОП се користат исти инекции за спречување инфекција кај грип и воспаление на белите дробови, како и кислород со кој се подобрува квалитетот, но не и должината на животот кај лицата за болени од ХОП. А белите дробови, или еден од петте најважни витални органи во човековото тело, денеска ќе има централна улога не само во првата рубрика Истражувањата докажа, туку и во контекст на темата која што денеска ви ја нудиме. Освен, ќе напоменам дека белите дробови што се одговорни за дишењето и процесот на размена на гасови, тие заедно со целиот респираторен тракт или органите за дишење се задолжени за комуникација со надворешната средина. Денеска во Фактор Здравје ќе зборуваме за воспаленијата на белите дробови или стручно кажано пневмонија. Овие детали денеска во емисијата ќе ви ги презентираме преку гостувањето и стручниот предсекоментар на магистар фармацевт Билјана Божиновска, која што е менаџер на аптеките ДНА Анифарм во Трговскиот центар Капитол и на селбата Хром во Скопје. Ви посакувам и денеска добре дојдете и благодарам што сте со нас. Како сте? Што има ново во ДНА Анифарм? Одлично. Во ДНА Анифарм нема ништо ново. Се и по старо, работите си течат тековно, така да еве, веќе се спримаме на следната сезона, нели есен, зима е она која што изобилува повеќе со вакви настинки и воспалителни процеси, па нормално многу е битно стручноста на кадарот и правите совети за да превенираме и соодветно да лекуваме одредени воспалителни процеси. Ми рековте дека токму воспаленијата на белите дробови се многу чести во однос на патологијата и советите кои што ги бараат вашите пред се лица, не би рекол пациенти, туку и превентивно луѓе, затоа и денеска ја одбравме оваа тема. Ви благодарам за изборот и соработката и вашето присуство денес, а во продолжение пред разговорот кој што следува, ќе ги видите блокот реклами и ви препорачувам да останете докрај со Фактор Здравје. Решението е Вамекс. Хербален лек од валериана, маточина и хмел. За убав ден и мирна ноќ. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данило. 20 години се грижиме за вашето здравје. Болки во зглозовите и мускулите, креми за ладење, опуштење и загребање. Побарајте ги во вашата аптека. Центар за плодност, Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски 44 на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот. На здравје! Една капсула дневно Г132 плюс натро и заборавит ќете кад сте били последни пут болести.
денешната тема на која што најмногу ќе обрнеме внимание и пред се совети за вас подготвени е насловена воспаление на белите дробови и веднаш ве поканувам на 609-1924 и 609-1925. Доколку имате интерес и сакате да бидете во контакт со Фактор Здравје, вашите прашања и коментари можете да ги упатите до магистер фармацевт Билјана Божиновска, менеджер на аптеките ДНА Анифарм во Трговскиот центар Капитол и на селбата Хром во Скопје. Пред моето прашање прво и пред да ја отвориме темата, некој фрапантен податок пронедов, а и сигурно вие ќе се согласите, според Светската здравствена организација, дури 450 милиони луѓе во светот годишно заболуваат од некој облик на воспаление на белите дробови, од нив дури 4 милиони за жал летално завршуваат или со смртен исход. Зборуваме за сериозно заболување и воспаление. Така, зборуваме за многу сериозно заболување и воспаление, кое што доколку не се фати навреме и соодветно се третира, нормално дека може да заврши со летален исход. Меѓутоа, кога станува збор за воспалителните процеси, јас секогаш напоменуваме... Така, какви процеси се тие, да обясниме? Да, така е, сепак процеси кои што не почнуваат така одеднаш. Значи, организмот дава одредени симптоми кои што пациентите треба благовремено да ги препознат и повторно благовремено да делуваат. Најчесто воспалението на белите дробови не почнува толку нагло, затоа што во најголем дел од ситуациите, 90%, започнува со одреден воспалителен процес на горните респираторни патишта. Значи, зголемена секреција во носот, кој што понатаму или синусите, значи, во однос на тоа имаме, зборуваме за некој ринитис или синузитис или риносинузитис, кој што од тука, доколку не соодветно се третира, најчесто во почетокот тој секрет е безазлен во однос на бистра течност, секрет кој што нема во себе одредени бактерии, меѓутоа ако тој понатаму продолжува да се создава и се продолжи таа секреција и пренос на истата во долните респираторни патишта, и така може сериозно да заврши. Значи, воспалението ненавремено третирано од ринитис, риносинузитис да заврши како воспаление на белите дробови. Зошто е тоа битно? Во овој период имаме и многу често риновируси кои што започнуваат точно со оваа симптоматологија. Има преклопување, би рекол, на тие симптоми. Преклопување, да. Меѓутоа многу често и почнува како вирусен ринитис, риносинузитис, а потоа одредена бактерија се некалемува и завршува со и одредена бактериска инфекција. Колку побрзо делуваме и ги намалиме овие почетни симптоми, можноста за воспалението да навреме го истретираме и должината на терапијата што ќе биде при тоа дадена, ќе биде многу пократка ке пациентите. Затоа советувам пациенти, без разлика поготово децата, во младата популација, е таа која што многу чисто страда од овакви воспалителни процеси и затоа многу е важно на временато третирање од страна на педиатрите. Мајките да не чека долго време, затоа што никогаш и неколку часа се во прашање, нешто што е на некој начин безазлено, нека блага настинка и ринитис, да многу брзо се спушти на белите дробови и да направи некое посериозно воспаление. Втора, исто така, сериозна група се одредени хронични кардиоваскуларни заболувања, пациенти кои што страдат од вакви заболувања, кои што особено во зимскиот период, затоа постои почесто апел да истите се вакцинираат со одредени вакцини против грип, за да се намали опасноста од заболување. И повторно ќе апелирам дека токму и овие пациенти кои што се во оваа високоризична група, кои што имале предходно и предходните години одредени проблеми со овакви воспалителни процеси на белите дробови, повторно да не чекаат долго време за да ја побараат лекарската помош. Тоа е тоа што во основа ќе ги спречи сериозните последици од едно вакво воспалиње, кое што на некој начин, кај голем дел на пациентите, рековме дека завршува безазлено, меѓутоа, доколку не се свати сериозно, може да има и тешки последици. Во однос на податоците што ги изнесов на почетокот, уште еден фрапантен податок говори, а и вие го потврдивте тоа, дека онаа популација на деца под 5 годишна возраст, кај нив, всушност, воспалението на белите дробови, за жал, е водечка причина за смртност. И оттаму сериозност е она што го рековте. Многу брзо може од горните да се спушти на долните дишни патишта. Так. Ова воспаление, бидејќи кај децата многу брзо се влошува, но и многу брзо може да се подобри ситуацијата. Да. Оттука само сакав пред да
продолжиме да споменеме дека хронично болните и особено децата под 5 годишна возраст се највулнерабилна категорија или најчувствителна во однос на овие воспаленија. Така, најчувствителни, затоа мора благовремено и брзо да се делува кај нив и секогаш да се следат сепак стручните совети, затоа што имаме педиатри, пулмоалерголози и за жал за гандинеот воздух, значи аерозагадувањето е уште една голема причина особено во зимските периоди каде што имаме се почесто дечиња, значи од малата популација кои што страда токму од вакви воспалителни процеси на белите дробови кои што почнуваат со пневмонии, бронхопневмонии и на крај значи едноставно завршуваат и хоспитализирани за да може да се среди таа воспалителна реакција. Кажавте вие дека бактериите, вирусите или најчесто вирусите, па после се накалимува и бактерија, се главни причинители за појава на воспаление на белите дробови или пневмонија. Го споменавте и загадениот воздух, кој што исто така, во таа насока сигурно и алергиите или они алергени кои што постојат може да предизвикаат ваква реакција и дали тој круг би се заокружил со генетската предиспозиција? Да, како генетската една предиспозиција, од така, и генетската предиспозиција е една од причините да се јават вакви чести воспалителни процеси заболувања, така да генетиката е една значи, од можностите и алергиските реакции. Затоа рековме за гадениот воздух една од причините да во последно време имаме се почести алергиски реакции, токму овие обструкции кај дечињата се повеќе изразени. За среќа, сепак имаме одредени препарати кои што може да ги третираат овие заболувања и на некој начин во тие моменти преку одредени инхалации да го олеснат дишењето, да ја намалат обструкцијата, бидејќи воспалителниот процес е пропратен со воспаление во белите дробови кои што прави одреден емфизем, односно проблем во промената на кислородот и јаглеродниот диоксид на ниво на алвеоли. На тој начин можеме да сватиме дека целото тело е помалку снабдено со кислород, бидејќи се намалува белодробниот капацитет и заради тоа мора многу брзо да се делува со вакви препарати кои што на некој начин ќе го намалат воспалението на ниво на белите дробови и истовремено ќе ја овозможат нормалната размена на гасовите. Бидејќи кога нема доволно кислород, не само белите дробови, туку страдаат на некој начин и сите органи. Поготово кај, поготово кај малите деца е тоа драматично изразено, бидејќи тие губат целосно својата енергија и едноставно затоа во кај одредени деца се оди и кон хоспитализирање за да побрзо се санира тоа воспаление. Пред моето следно прашање, уште еднаш покана до вас на 609-1924 и 609-1925 да се јавите, да поставите прашање и доколку имате интерес, одговор да добиете од магистер фармацевт Билјана Божиновска, која што е менеджер на аптеките ДНА Анифарм во Трговскиот центар Капитол и на селбата Хром во Скопје. Тука ве подсетувам дека и на глобалната мрежа можете дополнително да најдете информации кои што се несуваат и се во контекст на нашето мото «Мислете на себе». Доколку е така и имате интерес, кликнете и посетете ја www.ih.mk. Кога зборуваме за децата, би сакал тој круг, би рекол, или тој дел од разговорот да го заокружиме, бидејќи рековте симптомите може да бидат прво риновирус, горните дишни патишта и тоа да се спушти на долните. Дали секоја настинка или секој симптом кој што значи течење на носот, кашлање, треба да значи и посета на педијатар од страна на родителите на овие дечиња? Па не секој, затоа што секој дете не подеднакво реагира. Во секој случај, првите симптоми на блага настинка со родителите треба сами на некој начин да истретират, доколку немаме симптоматологија на висока температура, тоа е само благо спузање на носот. Кај одредени дечиња, поготово во најраната возраст, доволна е само редовна хигиена на носната слузница, затоа што со изотоничен раствор, физиолошки раствор, правиме едноставно измивање на слузницата и на тој начин ја правиме и малку поотпорна на сите овие надворешни алергени, риновируси и бактериски инфекции. Па затоа, сепак, можеме и да апелираме, како што е ги миеме, нели, рацете, лицето, забите, мора да се води хигиена и на носната слузница, за да на некој начин влезната врата на овие алергени, бактерии и вируси да ја направиме малку поотпорна. Доколку имаме само бистар секрет, значи и доколку не помагаат овие физиолошки раствори, малку
дополнување низ храната со витамин С, одредени Б комплекс кои што не може да наштетат во овој период, а секако знаеме дека децата во зимскиот период секако мора да внесуваат и дополнување на А и Д витамин, затоа што имаат потреба нели за нормален раст и развој на коскениот систем. Тие дополнително делуваат на имунитетот кај децата и верувате дека кај голем број деца имаме одлични резултати доколку соодветно ја применуваат превентивата и кога ќе ги препознаат првите симптоми навремено реагираат нивните родители. Физиолошкиот раствор рековме ако не помогне тогаш имаме одредени капки кои што се наменети за нос и кои што на некој начин го намалуваат воспалението на слузницата и повторно тука сме ограничени со самата возраст на дете. Ќе продолжиме понатаму, бидејќи го имаме првото јавување, првото ало денес во Фактор Здравје. Добар ден до вас. Добар ден. Ве слушаме, добро дојдовте во емисијата. Имам едно прашање до докторка. Да, поставете имам... го. Дете 9 и пол години. Добро. Се испитаме и пак има загушување на груди. Што има за душување? За пошување на гради. Да, добро, терапија нешто зема детето хронична нека? Има, го носиме во козле, му дадо ампулинка, лакија да правиме, не помогна. Испитувавме синуси, грло, тоа бактерија нема. Испитувавме бели дробови, крв, седиментација, се испитано, се чисто, а се жали на груди, го гуши. Го гуши. Дали ова доволно за одговор? Благодарам за вашиот интерес, господине. Сепак имаме нели специјалисти, субспецијалисти кои што се занимаваат со оваа проблематика и каде што верувате дека во денешно време е многу тешко да се воспостави правата дијагноза. Има голем број алергени што понекогаш не може да се изолираат и да се утврди точно на кој алерген кај некои деца се јавува алергиска реакција и токму тие алергени може да даваат ваква обструкција и да даваат отежното дишење кај децата. Меѓутоа, многу често имаме и пациенти кои што не секогаш соодветно ги применуваат препишаните терапии. Тоа мораме секогаш да апелираме, поготово кога ќе се препиши инхалација одредена. Таа инхалација треба да трае онолку долго колку што ја препорачал самиот специјалист и земањето на спреевите, бидејќи имаме сега одредени инхалациони спрееви, кои што се аплицираат преку посебни волуматици. Значи, тоа се апликатори кои што возможуваат да детето може подлабоко да го внесе спрејот при инхалација и да овозможи да тој дојде на право место и да направи доволно бронходилатација, да ги прошири бронхиите и да го улесни дишењето на детето. Затоа, мој совет е да сепак се следат стручните совети на специјалистите, соодветно да се применува терапијата која што е препишале и верувајте дека ќе има резултати, само што кај овие заболувања треба да се има и големо трпение. Затоа што, ако нешто што е акутно, не се истретира доволно долго, секогаш напоменуваме дека може да премине во хроничен проблем. Таква и хроничната обструктивна болест која што се јавува токму заради касното дијагностицирање и ненавременото внесување на потребната терапија. А имаме доволно добри препарати кои што можат нели на некој начин и да ја намалат симптоматологијата, значи ова гушење, потешкоти во разнеменувањето на кислородот на нивото на алвеолите и едноставно сепак апелирам до малку поголема послушност од страна на самите пациенти. Сигурно. Благодарам за вашиот прв дел од учеството денес во Фактор Здравје. По блокот реклами ќе продолжиме, а вие останете со Фактор Здравје и деталите кои што во продолжение ќе ви ги презентираме и само за вас ќе ви ги донесеме преку денешната тема насловена воспаление на белите дробови. Е, другари, ево стигува G-Kids. Препарат содржи 7 активних природних састојака кои удружени штите имуни систем. Чао, геймери, ево за вас сам донео еден специјални G-Kids, може? Не содржи шећер, раствара се у води, куркума му даје наранџасту боју, а природним путем се дошло до ароме бреске. Није шала, није виц, стигао је G-Kids. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. Комплетна ехо-диагностика на срце, ехо-прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело.
Zakažete na 24 34 000 ili informirajte se na danailov.mk. Ordinacija dr. Danailov. 20 godini se grižime za vaše dozdravlje. Najdobar način za zdrav život se zdravite naviti. Превенцијата е основа во работата на поликлиниката Сити Медика. Во соработка со Фондот за здравствено осигурување, стручниот тим од повеќе специјалности, фамилиарна медицина, педијатар и комплетна диагностичка лабораторија обезбедува брз и сигурен третман. Закажете термин на 305533. Поликлиниката Сити Медика е патека по која се движи вашето здравје. Моето друштво ќе го препознаеш по ритамот. Број милиони и заедно славиме 10 години VIP. Изберете VIP комбо и добите HBO пакет бесплатно цела година. Јавете се на 0800-78-787 и нарачајте. Повеќе за вас. VIP. За бистар и чист поглед, за да гледате без очила и близу и далеку. Безболно со екзаймер ласер технологија. Збогувајте се со вашата диоптрија. Имате перде со ефикасниот фако метод. Брзо и ефикасно отстранете го од вашите очи. Лидери во Македонија и во регионот. Европска очна болница, Скопје. 20 години боледам од белодробно заболување. Болеста е обструктивна. Често останувам без кислород. Не може да дишам, особено кога воздухот е загаден и има магла. Но се гушев напролет и на есен, кога цветат дрвата. Знае 2-3 пати годишно да поминам во болница, но за мене имало спас, верувајте. Веќе 2 години користам Г-натурал зелено пакување и се чувствам одлично. Го подигнав имуниот систем и, што е најважно се, почнам нормално да дишам. Г-132 плюс натурал е мојот избор. Г-132 плюс натурал. Помоќи код најтежи болести. И во продолжение на Фактор здравје, добродојдени се вашите јавувања, вашите коментари и прашања денеска до магистер фармацевт Билјана Божиновска, која што е менеджер на аптеките ДНА Анифарм во Трговскиот центар Капитол и на селбата Хром во Скопје. И доколку ви е потребен совет или било каква препорака во однос на лекарствата медикаментозни, вашата терапија и додатоците во исхраната, слободно обратете се и конечно козметиката, не мора да сте само пациент, туку и здрав човек, здрава личност, повелете во ДНА аптеките, бидејќи на вистина, советот и препораките кои што ќе ги добиете вредат пари, а всушност би рекол се без пари. Така е. Ова како сведок и како лично јас го имам доживено и токму затоа го споделувам со јавноста и со публиката. И оно што денеска ни го носите како информација е токму она што ни е и тема, воспаление на белите дробови. Сакам да ги споменеме, вие ги кажавте како една од највулнерабилните категории се и хронично болните и постарите лица, повозрасните, што е она што таму најмногу би рекол прави проблем во однос на воспалинијата на белите дробови. Дали е како ентитет посебно заболување или може да се јави како последица на друго заболување? Секогаш хроничното, мислам, самото воспалиње може како акутна состојба да се јави и при одредени други здравствени состојби. Меѓутоа, по-специфична е состојбата кај пациенти кои што имаат хронична обструктивна болест и кои што константно се под одреден тип на терапија за да може да се овозможи правилна размена и функционирање на белите дробови. Затоа, секогаш оно е апел, внимавајте во однос на акутните состојби, навреме да се третираат, брзо да се диагностицира и даде соодветна терапија, затоа што се оно што не се навремено третира, преминува во хронично и, за жал, хроничната обструктивна болест, додека да се диагностицира, многу често пациентите лутаат, додека добијат вистинската диагноза и вистинската терапија. Заради тоа, овие редовни систематски прегледи се многу добри од една страна, затоа што спиронометријата, преку кој што се одредува капацитетот на белите дробови и се утврдува колкава е функционалноста на белодробието, е една почетна мерка каде што веќе понатаму е доволно да ни даде сигнал за да се прати пациентот на понатамошни испитувања и да се види што е тоа што прави нели намален капацитет на белите дробови.
Кога зборуваме за хронично обструктивната болест, верувате дека е фрапантна бројката колку имаме пациенти кои што имаат ваков проблем, а колку е тешко да дојдат до потребните лекови. Е второто многу, за жал, битно прашање кое што треба сепак да се реши на државно ниво. Сигурно, ке зборуваме за тој сегмент кој што е од вашата област. Предходно уште едно јавување ке вклучиме во Фактор здравје. Добар ден до вас. Ало, добар ден. Добар ден, господјо. Со задоволство ве слушаме. До вас. Благодарам. Дијата, до гостинката. Благодарам. Поздрави до вас. Сега, благодарам. Имам бебенце, 4 месечно бебенце. Има хиперпластичен тимус. И заста е развој на десното белодробие. Так. Добро. Прима инсталација со пулмикор. Со пулмикор. Еднаш дневно, да. Имаше диспноично дишење, меѓутоа сега дишењето му се намали. Така. И подобро е. Дали не е нешто друго да примаш то како... Так. Дали го сватите прашањето? Ви благодарам за вашиот интерес. Сепак, еве, ќе кажам, значи, сепак доволно совесна мајка, која што долго време, значи, е со пулмикор слушна в детето, и верувате дека резултатите ќе бидат уште подобри доколку се следат насоките на специјалистите и субспециалистите. Затоа реков дека кај оваа терапија, кај хронично обструктивната болест, каде што имаме вакво недоразвиено белодробно крило, каде што проблемот е на ниво на алвеолите, каде што имаме недоволно развиен алвеоларен систем за да ја направи правилната размена на гасовите, е многу битно родителите благовремено, значи, да реагираат и секогаш да даваат доволно долго препишаната терапија. И резултатите ќе бидат уште подобри. Јас лично не би советувала ништо од наш аспект, бидејќи станува збор за 10 месечно дете, едноставно, мој добар совет да се следат стручните совети на пулмоалерголозите и верувајте, резултати ќе има. Ќе има, затоа што имаме многу ситуации кај дичиња кои што многу често, поготово до 3-та-4-та година, имале обструктивни бронхитиси, бронхопневмонии, кои што биле со инхалации, не само на електричен инхалатор кој што го прави мајката во моментот со пулмикорте, физиолошки раствор, туку и со спрееви кои што едноставно ја намалувале симптоматологијата, односно ги намалувале симптомите и ја третирале самата состојба. Така да резултати има, само мораме да имаме и послушност со страната на пациентите. Сигурно, вие споменавте предходно дека ова се воспаленија кои што се лекуваат, кои што се надминуваат, но на некој начин се бавни, треба трпение. Так. Или... И меѓу другото, детето расте, со самото растење треба да се даде време нормално, затоа што за се треба простор. Не може ништо преку ноги да се реши, па заради тоа трпението е една од основните причини за успех во било кој тип на лекување. Ќе ми дозволите кратко да потсетам уште една 609-1924 и 609-1925, двата директни телефонски броеви за контакт со нас, а и наше задоволство да ве слушнеме во продолжение. Кога ги споменавте лековите и терапијата кај воспалението на белите дробови кое што споменавте, ако ненавремено и несоодветно се диагностицира и третира, доведува и може да доведе до хронична обструктивна белодробна болест. Каде е тука проблемот во однос на лековите? Споменавте кај повозрастната популација. Однос на лековите, така. Лековите во основа одат препишани на рецепт и одат по специјалистичка препорака на пулмоалерголози, субспециалисти, меѓутоа проблем е што пациентите многу тешко успеваат да ги добијат на рецепт. Проблем е што лековите се доста скапи, аптеките имаат прилично мали квоти кои што може да ја задоволат потребата, поготово доаѓа сега зимски период каде што потребата од овие спреви кај овие пациенти, поготово што имаат хронично обструктивна болест, ќе се зголеми, а на некој начин достапноста на лековите на рецепт верувате дека е многу мала. Голем дел од нив остануваат без соодветната терапија, затоа ние понекогаш се судруваме не само со пациенти кои што се непослушни, туку со пациенти кои што немаат можност да се ги приуштат на приватно препаратите кои што се наменети за ова третирање. Велам, имаме терапија, рековме хронични, што се за хипертензија, за притисок, кои што чинат по 100 динари, еден спреј, кој што е фостер, чини 3600 динари пациентот приватно да си го купи, доколку него најде на рецепт. Верувајте дека со пензиите, што голем дел се и пензионери од нив, многу тешко доаѓа до соодветната терапија. Тогаш ќе дојдеме до нашето мото или причината зошто постои фактор здравија и зошто так. Вие работите сите здравствени работници, превенцијата, да се работи на превенцијата так. И да бидеме чекор, би рекол, пред секоја болест, пред секоја состојба, а кога зборуваме за превенцијата, за мене синоним е силен имунолог.
имунолошки систем. Така, силен имунолошки систем е битен за сите заболувања, па така и за белодробното заболување и воспалиње, затоа што кога здравите да останат здрави, да се разбереме, да остават здрави, така болните полесно кога ќе дојдат во контакт со одреден здравствен проблем, полесно да се изборат со тој здравствен проблем, и затоа превенцијата секогаш напоменуваме дека е најефтината варијанта. Меѓутоа, кога сме здрави, никој не мисли на болест. Тоа е основниот проблем, и кога ќе дојдат пациенти кои што и даваме ни одредени препораки, поготово еве и ќе земат одредена терапија, па велиме да, со антихипертензиви или препарати за притисок земете си омега киселини, веднаш не дуваме леле, толку лекови пијам, пуште дополнителна терапија. Тоа е целиот проблем што кај нас немаме доволно голема свест дека кога сме здрави треба да пиеме во превенција одредени препарати, затоа што со исхраната не секогаш доволно внесуваме она што ни е навистина потребно. Затоа се и наречени додатоци во исхрана, тие не ја заменуваат храната, меѓутоа она што луѓето не можат преку секојдневната исхрана да го внесат, имаат потреба да го внесат преку овие додатоци во исхрана. Зборуваме за еластични крвни садови, за доволен внес на витамини и минерали, поготово во зимскиот период, калциумот, D-витаминот, што е многу битен за коските, меѓутоа и за имунолошкиот систем. Пробиотиците кои што исто преку здрав дигестивен систем овозможуваат и она што го внесуваме како храна, организмот многу подобро да го искористи. Па затоа секогаш велам, слушајте ги советите од докторите и стручните лица, затоа што тие само на некој начин ќе ви помогнат во зачувувањето на вашето здравје. Добро, благодарам за овој дел од разговорот. Ќе се вратиме на имунолошкиот систем. Имам сигнал од режијата дека имаме гледачна линија. Дали сте се уште тука? Не, ќе ве поканам повторно да се јавите, ги гледате телефонските броеви на вашите екрани. Кога зборуваме за имунолошкиот систем, кажавте дека тој значи гарант за здравите да останат здрави, но и оние кои што имаат одредено заболување или состојба полесно да минат низ сето тоа. Што е она што вие од ваш аспект може да го препорачате, а и во име на Анифарм аптеките кои што ги водите и менаџирате во Трговскиот центар Капитол и на селбата Хром во Скопје, како кај децата, така и кај повозрасните. Така, во зимските периоди секогаш децата да не ја заборавиме суплементацијата, односно додатоците во исхрана кои што содржат А и Д витамин, за да на некој начин нели овозможиме правилен раст и појак имунолошки систем, пробиотиците и одредени препарати кои што се имуностимулатори, кои на некој начин поготово кај хроничните болни, луѓето кои што чести имаат често проблеми со одредени настинки, бактериски или вирусни инфекции, сепак малку повеќе да поработат на својот имун систем. Германиумот, кој што почесто го споменуваме, е исто еден многу јак имуностимулатор, каде што со една капсула на ден може, значи, на некој начин да се зголеми имунолошкиот одговор, а исто времено помага и кај пациенти кои што имаат проблем со диабет, со хипертензија, и на тој начин овозможуваме едноставно за окружување на голем број индикации, односно голем број заболувања кои што може да се покријат со една капсула. Затоа секогаш треба да ги користиме овие емисии, вака едноставно да ја подигнеме и свесноста на луѓето, што е она што треба да се приуштат за себе и за своите најмили, затоа што сепак финансите кога и дај ќе ги дадеме, подобро да ги дадеме во превенција него да ги дадеме во лекови, затоа што кога ќе мора да се купи терапијата, ја велам, болката и проблемите ни доаѓаат гратис. Сигурно. Значи, секако парите ќе ги потрошиме, заради тоа гледајте дека и кога да ги потрошиме, здрави, кога немаме болка и немаме проблеми. Финансирајте во своето здравје за да останете здрави во иднина, или пак полесно да ги пребродувате проблемите здравствени кои што доаѓаат во идните години. Бидејќи често го повторувате и во вашата пракса го препорачувате, имате одличен коментар и повратен одговор за G132 плюс зелено пакување, дали тоа кај лицата кои што имаат од една страна некое хронично заболување или земаат медикаментозна терапија, таа таблета се препорачува на гладно пред терапијата или после, и што е кај оние кои што се здрави? Кога, во кој дел од денот е најдобро, така, и ефектот е најголем? Така. Препорачаната доза е една капсула во превентива, најубава е на гладно наутро. Меѓутоа имаме пациенти кои што земаат голем број на други препарати и терапии, кои што имаат проблеми, например, и со желудникот, правилната дигестија, така да нема да направиме нека голема грешка во одредени ситуации да ја препорачаме германиумот како капсула да се земе и после моброк. Значи, во одредени исклучоци
и тоа дозволено. Во секој случај, во превенција една, а веќе во терапевски сврхи, каде што имаме зголемен патни имунолошкиот систем, може да се земаат и по две капсули, сепак, ако е возможно, пред обрак, барем половина час. Превентивата ја кажавме и рековте дека она што најмалку чини пари, би рекол, и најголема свесност треба да имаме, тоа е имунолошкиот систем, да го држиме здрав и на високо ниво, и во контекст на завршување и заокружување на воспалението на белите дробови како тема денес во Фактор здравје, која ќе се надмине оваа состојба, која ќе се реши, колку се чести екзацербациите, односно рецидивите, повторувањата на ова пневмонија или воспаление на белите дробови. Чинам дека и тука повторно одговорот е имунолошкиот систем. Имунолошкиот систем е повторно одговорот, меѓутоа за жал многу често кај луѓе кои што еднаш имале јак воспалителен процес, сепак тоа останува на некој начин место кое што е повредено во телото и при секоја нека наредна настинка многу лесно може да дојде до повторно воспалување. Заради тоа и апелот е и од страната на самите дматични доктори да кога такви пациенти кои што некогаш имале тежок воспалителен процес, да многу побрзо реагираат за да не се доведат до истата ситуација. За жал, рецидиви постојат, екзацербации, влошување на здравствената состојба и затоа препораките е брзо и благовремено реагирање. И сигурно, бидејќи загадениот воздух, го споменавме на почетокот и со него би завршил, бидејќи тоа е надворешен фактор кој што влијае за појава на пневмонијата или за воспалението на белите дробови, дали и во кој период од денот се препорачува и кои се вашите насоки луѓето, дали да излегуваат на, во наводници, чист воздух? Па секогаш кога, за жал, ние не можеме да живееме само во затворените простории. Затворените простории во основа понекогаш мора да отвориме прозор за да нели ги проветриме. Меѓутоа, сепак, кога е најзагаден воздух во зимските периоди, апелот е дека треба да се остане во домовите за да се намали нели внесот на частичките и тие дополнителни алергени. И за жал во последниве години видовте дека постојат и луѓе кои што низ скопските улици се движеа со маски, сепак со цел да се заштитат од аерозагадувањето. И можеби ќе имаме некоја нова идеја сега еве со новите градоначалници како е тоа да се заштити сепак скопскиот воздух и тетопскиот воздух како еден од најзагадените градови, да се сепак изнајде начин затоа што и тоа е една од превенциите во однос на заштита на луѓето од овие хронични обструктивни болести и од воспалителни процеси на белите дробови. И сигурно како препорака топлите напитоци треба и во овој дел од годината, течностите пред се тука алудирам на вода. Доволно течности, така, затоа што секој воспалителен процес е пропратен со зголемување на белодробниот секрет, а самата кашлица како рефлекс се труди да тој секрет го исврли преку дишните патишта надвор, значи од респираторниот систем, од белите дробови. Затоа внесот на течности во поголема количина е доста важен за да може да овозможи правилно движење на цилиите и секогаш одредени сирупи или препарати кои што го разредуваат тој секрет за да може истиот тој полесно да се движи и да се отстрани од белите дробови. Ви благодарам за вашето присуство, информациите кои што ги донесовте, енергијата и со задоволство ве чекаме веќе следниот месец повторно во Фактор здравје. Благодарам за поканата и се надевам дека и самите гледачи бевме доволно јасни за да не сватат што е она што треба во иднина да го применуваат. Сигурно. Благодарам уште еднаш, магистер фармацевт Билјана Божиновска, менаџер на аптеките ДНА Анифарм во Трговскиот центар Капитол и на селбата Хром во Скопје, беше ваша и наша овде во студиото гостинка. И како што спомена, советите и задоволството на тимот од ДНА Анифарм ви стои секогаш на располагање во контекст на превенција и одложување на состојбите и болестите кои што буквално никој не сака да му се случат. Она што сакаме сите ние да ни се случи е здравје, да имаме здрав живот, насмевки и многу позитивна енергија. Ако е така, ве поканувам веќе од понеделник да се придружите со Фактор здравје и повторно да не следите овде на исто место во исто време. До тогаш пријатно.